Наша групичка пристигна во Кнежинскиот манастир кај Свети Георгија и кај нашата сестра Софија, да си ја гушнеме, да си ја поздравиме. Еве ти го кревчето. Ој, милата, чекај да си ја гушнам, па после ќе зборувам. Ајде, Христос воскресе! Да слушнам песна. Христос воскресе! Се из мертвих смертию сме поправ, и сушти во гробе живот. Христос воскресна! Еве ја сестра Софија, златната та, милата, што убав крст ни поставила да се поклониме. Свети Георгија не пречекува со иконата, напомош да ни е. Еве го милото мое манастирче. Одамна не сум си дошла тука. Видиш, убаво го дотерала сестрата. Во цветната градина на сестра Софија и на Свети Георгија. Да ги видат цвеќињата на Е, браво. Да се рашират добрите гласови. Браво, браво, видиш што ми е убав дворот на Свети Георгија. Браво, браво. Леле. Вакви аранжмани, цветни, овај, декоративни, значи, нонстоп во Русија ги гледавме. Дивеево е препуно со вакви комбинации. Детски и мили. Многу убави. Божествени. Златни рачиња. Што е убаво. Многу убаво. Браво. Браво. Се слика тука. Да знае, вакви еден куп ќе донесам. Јас Е, па овде после треба да застанеме да се сликаме. Да. А Бела и Караман кај се? Тука се негде? Ми фалеа. Е, се гледа дека било слава. Мили од Свети Георгија. Прости што не можевме да бидеме тука на денот, ама моравме и во Рајчица. Јако плен и слободител и ништи заштитител, немош твоју шти врат, царе поборниче, победоносче, великомучениче Георгие, моли Христа Бога, спаси ся душа наши. И напомош да ни е Свети Георгија и на сите кои што не замолија да се помолиме за нив. Свети Георгија, биди со нив и со нивните проблеми и нивните молитви. Христовото воскресение. Баш убав цветен аранжман. Ја, ја. Пресвета Богородица Почаевска го краси олтарот на црквата. Мајко Божја, од кога не сум ти била на гости. Ти се поклонувам. Господи, се светото Твое воскресение го славиме. Воскресе из мертвих, смертию сме поправ, и сушти во гробе живот дарува. Христос воскресе! Навистина воскресе! Христос воскресе! Навистина воскресе! Христос воскресе! Благословена трпеза, благословен ручек кај сестричката наша Софија во Кнежинскиот манастир, која како права домаќинка на Свети Георгија, на овој дом и неговиот дом, значи, не пречека со прекрасна трпеза, со многу љубов, со многу духовна и телесна храна. Пријатно јадење, Фала. И за многу години, до година. Амин, амин, амин. Во секое време, оти домот е полн со љубов. Сестричке, малку еден поздрав до сите наши пријатели. Христос воскресна, навистина воскресна. Амин, амин.